Иако температурите се во благ пораст и полека попушта студеното време, граѓаните и денеска внимателно се движат по лизгавиот терен. За камерата на телевизија Нова, велат дека најмногу се плашат од пат на мразот и излегуваат од дома, само кога имаат потреба за тоа. Сега така се плашиме да не паднеме, да не скршиме нешто нога, рака. Како не, јас сум 100 кила, ако паднам, што сум направил после? Как ќе се движам у патерици после? Па и тоа е состојен дел од животот, ако не паднеш зимрови, како ќе памтиш дека било зима? И тоа е состојен дел. Нормално, годините се тие, сега моето паѓање не е исто како младите, да, во секој случај, али ако се внимава, ништо не е опасно. Лазиме, полека, така. Страф ми е, како не ми е страф? Да, внимавам кога одам. Ги запрашавме граѓаните како се снаоѓаат при температури длабоко под нулата и голомразицата. А еве што одговорија тие. И па се снаоѓаме некако, сега не е многу студено, убаво е, свежо, чист воздух, убаво. Ја си знаем од лекари, иди, шо да правим? Болни за никаде, за никаде сме. Ледот е помага много. За паѓање тука сме. Кога да видиш како се снаѓа. Тоа е. Никако. Ладно. Се движиме кога потреба, према потреба. Иначе не излегуваме на тоа. Сме имале не само сега, вакво време од кога. Значи, отко памтам за себе. И да ви кажам, истрема ме радува вакво кога има поладни денови. Минусни температури, што се многу добро за изумирање на сите вируси. И носам специални чевли, за да не се ризгам. Не знам колку младите го знаете тоа дека наистина користи. Секое годишно време значи има свои позитивни негде. Секој од нас е должен барем да си го исчисти влезот и улицата пред својот дом, апелираат граѓаните. Свеста треба да проработи кај сите и секој по една пет да дочистиме, ќе видиме сосема нормално и ќе функционираме на како што личи. Секој би требало да се исчисти пред себе. Да, ќе има друг да му дојде да го чисти. Треба, нормално имаше и апел на главната врата и еве чистиме малку скама, пак замрзна. Па кај нас ние кај што живееме таму во аеродром, ние се чистиме сами, не улицата, мислам, влезот да не се лизнеме ваму таму, пошто има и стари луѓе во зградата, е така. За разлика од лани, оваа година е намален бројот на скршеници и интервенции за време на празниците и голомразицата која го запати главниот град, велат лекарите. Тие предупредуваат дека доколку некој се повреди при пат на мразот, никако да не се оди на места чии или надри лекари, туку веднаш да се побара помош во најблиската здравствена установа.